Трговскиот гигант Лидл, сопственик на повеќе од 11.000 супермаркети ширум светот, бара локации за влез во Штип, бидејќи негови агенти неколку пати биле на разговори, потврдија од општината. Во неколку наврати агенти во името на Лидл беа во општината. Се интересираа за можни локации со површина од околу 6.000 метри квадратни. Од наша страна беше изразена подготвеност да понудиме локации и сѐ што во иднина ќе биде потребно за евентуален влез на компанијата во Штип. Информираа од општината. Како можни локации се споменува излезот на Штип кај Лукойл, Плуждино и во близина на автобуската станица. До овој момент, стратегијата на Лидл е на ниво на опсервација и анализа, но Лидл во државата веќе објави конкурс за вработување и се бараат кадри за повеќе работни позиции. Од нив веројатно ќе се очекува да ги создадат основите на новата компанија во земјава и во однос на рекламирањето на овој трговски бренд, но и во однос на изборот и регрутирањето на кадар што ќе работи во нивните маркети. За дел од овие работни места се планира и обука во странство, со оглед дека им требаат кандидати со, но и без работно искуство. За граѓаните влезот на Лидл во Штип е добра работа, бидејќи ќе се зголеми конкурентноста, која пак ќе донесе пониски цени. Па отварат се, бе, злато. Те Сити Мол ќе се отворат. Некои други Лидли најавуват. Може пак ќе има и поевтино. Мада и сега не се исти сите, де. Голема разлика е. Да. Да, потребно е. Интересот на Лидл за присуство на македонскиот малопродажен пазар е очекуван со оглед на фактот дека само десетина најголеми компании годишно имаат промет од речиси милијарда евра. Лидл работи со околу 11.200 продажни објекти во 32 земји ширум светот, а вработува повеќе од 310.000 луѓе на глобално ниво. Од соседните држави, Лидл функционира во Србија, Грција и Бугарија.